umetnost, ko dostignuva svojeto sovršenstvo, su iznenadujući izlivna energija. Prebrz za da bide shvaten ili objasnet na neki način. Се родиме, тишината ни ги прекрива зборовите, како што зборовите ни ги прекриваат трагите од првите чекори. Од каде доаѓа тишината со која нашите мајки не лулаат пред да заспиеме? Од каде доаѓа тишината на сонот кој ни не открива ни еден збор? На почетокот, показалецот среди уста е знак дека ние спиеме, а потоа знак дека другите спијат. Но ни тогаш не сме збунети од воличноста на говорот на прстите. А нашите прсти, долги колку првиот збор, одвиткуваат слој по слој од тишината и ги учиме зборовите. Од секогаш поезијата била интересен начин на искажување не само на чувства, туку на чувства кои се љубовни, туку и на различни чувства кои се кон татковината и кон некои случувања. Како допре поезијата до тебе? Поезијата до мене допре не повеќе како искажување на чувствата, туку повеќе како игра со зборови. Значи, нели едно чувство, не да се каже на обичен начин, туку да се каже малку по-искриено и метафорично и со така затскриено за зборовите, не толку директно. Дали потоа ги објаснуваш своите творби или едноставно оставаш на тој што чита самиот да си разреши, да си размисли и да се свати? Па ја, иако не сакам да ги објаснувам, понекогаш морам. И многу ми е смешно кога некој ќе ми каже сосема друго значење на песната, која потоа кога ќе ја прочитам, ќе видам дека па да, но вистина може да значи и тоа што ми го кажа, иако не сум мислала на тоа кога го пишував. Ова е твојата прва книга? Прва, да. Како испадна да дојде до неја? Книгата излезе на фестивалот Аца Караманов. Ја пратив како на конкурсот за необјавена збирка и книгата победи на конкурсот и испечатена е на фестивалот Аца Караманов. Што очекуваш сега од тоа? Од книгата? Па, ништо не очекувам, очекувам само повеќе да луѓе да ја прочитаат поезијата. Значи, ништо посебно не очекувам да станам некој познат поет. Што може да се постигне со поезија? Со поезија многу може да се постигне. Може да се постигнат, да се откријат некои чувства скриени, може да се остават траги од човекот во еднината. На која тема е твојата поезија? Нема некоја одредена тема да се нели сите песни на таа тема. Има неколку циклуси. Јас секогаш гледам да тоа да биде нешто малку и невообичаено. Некои невообичаени случаи, невозможни работи. Си објавувала ли по блогови или на таков начин да пробаш да ја промовираш својата поезија или еве вака со книга? Да, ја објавував на Backdoor блогот, но не сум таму многу активна. Секако објавам на Facebook, каде што највеќе мислам дека ја читаат. Имам ја бивува некои раскази, добро сега тоа не е битно. Во списанија имам објавувано поезија, во арапско списанија и сега пред некој време излезе и во Тирана, дел од поезијата.